Заврши времето на партиските штабови во МВР, кога полицијата апсеше студенти и новинари. Порача дополнителната заменичка министерка во МВР. Заврши времето кога Оливер Спасовски, наместо да ги гони криминалците, во МВР ги штитеше криминалците. Одговорија од ВМРО ДПМН. Ова е изводок од само една преписка меѓу партиите, на која секојдневно се изложени граѓаните изминативе недели по формирањето на техничката влада. Затоа, како функционира техничката влада и кој е бенефитот на граѓаните? Од неа разговараме со Дамјан Манчевски, министер за информатичко обштество и за администрација, и со Александар Спасиновски, професор на правниот факултет во Скопје. Добар ден за двајцата. Министре, спомнав накратко како изгледа деновиве политичката сцена во Македонија. Значи, редовни пресконференции по 5-6 партиски сообщенија во кои што се обвинува другата партија, па уште толку одговори. Дали ова беше смислата на техничката влада и како на ваков начин може да се релаксира политичкиот амбиент во земјава? Добро, иницијалната потреба за формирање ваков концепт на влада се јави после тешката политичка криза, ја би рекол и криза на демократијата која што имавме во предизборијето во 2016 година. Всушност изборите требаше бидат во 2015, па се одлага неколку пати. И идејата беше да се воспостави сепак некаков контролен механизам помеѓу власта и опозицијата во услови кога имавме масовен скандал за нелегално прислушување на 20.000 граѓани, состојба на аболиција, на тешка политичка криза, на протести, да има сепак некаков вид на контрола над изборниот процес, взаема контрола помеѓу власта и опозицијата. И ова беше еден, да ја кажам, дизајн за решавање на одредена политичка криза. Дали беше потребно да остане и понатака како системско решение во законот, навистина тука имам и јас дилеми, затоа што сега ние не се соочуваме со политичка криза, имаме, можем да кажем, една нормална политичка сцена, ако нешто друго, состојба со демократијата. Меѓутоа, во предвечерието на референдумот, опозицијската ВМРО да помене тогаш буквално го услови до екипирањето на Државната изборна комисија, која што во тоа време, во тие моменти, имаше даден оставка, со овој концепт, на одржување на овој концепт на така наречена пржинска влада за како системско решение за сите избори понатака. Во основа, сепак, доколку, ќе кажам, доколку опозицијата, оваа денешна или некоја друга, сепак смета да овој механизам е добар за имање сепак некаков вид на взаемна контрола, да се осигураме дека изборите ќе се фер, демократски и коректно спроведени, и не е тогаш ни лошо да го имаме и овој механизам како едно системско решение. Јуто еве, праксата ќе покаже дали имаме повеќе бенефит или имаме повеќе можеби некакви негативни. Значи, што покажува сега? Дали имаме бенефит од постоењето на техничката влада? Видите, знаете, тоа ќе покаже како ќе се спроведат изборите, затоа што целта на оваа влада е да ги спроведе изборите. Ова што вие кажувате со преписките, со пресконференциите, тоа е дневна политика и на крајот на денот и да немаше ваков вид на пржинска влада, повторно веројатно ќе се случува. Сепак интензивирани се и пресконференциите, и обвинувањата, видовме и кривични пријави се најавуваат меѓу. Јас тоа би го поврзал со едноставно предизборие, без разлика каков состав има владата. И тоа ќе се случуваше веројатно и да не јавме ваков состав на влада, секогаш пред избори, политичката сцена се вжештува малку и тоа е нормално и секаде во светот. Нормален ли е Спасеновски политичкиот амбиент во земјава и функционирањето на техничката влада според вас? Според моје длабоко уверување, во оној момент кога ќе исчезнат причините заради кои што се формираат вакви адхок, би рекол, решенија, но во нашиот случај имаат перманентен карактер, истите треба да се најдат модалитети како да се заменат со една нормална, вообичаена демократска процедура која што доликува на останатите парламентарни демократи. Во Република Македонија, според моје длабоко уверување, се постава прашањето што е разликата помеѓу изборите, помеѓу претходните парламентарни избори и
изборите кои што ги имаме денес. Според ако ги анализираме, ако ги анализираме состојбите тогаш и сега, можеме да заклучиме дека се уште постои таа поляризираност, може би е драматично намалена, меѓутоа сепак со оглед на соопштенијата на што рефериравте и вие, можеме да заклучиме дека постои една изразена поляризираност. Заради тоа, да завршам како предлог, сметам дека политичките партии треба да работат во три дела. Првиот дел е да преземат чекори секоја индивидуално и сите заедно во насока на јакнење на би рекол довербата помеѓу граѓаните во однос на институциите на државата и во таа смисла да се трудат да намалат поляризираност особено преку реториката која што ја емитираат на изборите преку соопштенијата на пресконференциите и така натаму. Второ, да продолжат или да го напредат процесот на измена на законодавството како од аспект на отстранување на одредени забелешки кои што главно се детектирани од страна на ОПСЕ и се разбират да ја унапредат и да или пак да ја задржат ако таа е добра, нели, примената на законите. И се на се наспроти овие две работи како трет предлог или како трет заклучок кој што можам да го изведам сега, сметам дека политичките партии во овој предизборен период може би треба да најдат сила и да донесат заедничка одлука, исто онака како што донесе одлуката за формирањето на пржинската техничка влада, дека ќе започнат процес на создавање на институционални и политички предпоставки за укинување на овој концепт и повторно враќање на работите во првичната состојба. Поентата на формирањето на техничката влада, споменавте, беше недовербата меѓу партиите и требаше да се направи еден вид на заштита од можни злоупотреби во предизборието, меѓу другото тоа беше и да има да се спречат партиските вработувања од една и од друга страна, но сега имаме ваква слика. Значи, едната партија прави систематизација, другата партија поништува и обратно го видовме тоа и во Министерството за внатрешни работи и во Министерството за труд. Значи, која е поентата ако еден партиски ешалон ни се менува со друг, која е бенефитот тука на граѓаните? Значи, зборувам во смисла на тоа како функционира како еден пример за функционирањето на техничката влада. Добро, јас ќе продолжам од онаму каде што може би застанам господин Спасеновски, а тоа е дека да, факт е дека партиите треба да работиме да граѓаните ја зголемат довербата во институциите. И тоа е проблемот, фактички. Сега, не смееме да замижиме на тоа дека нашето општество е длабоко политички поларизирано. И тоа е така. Значи, дури ќе кажам на пола е поларизирано општеството и ние треба да изградиме довербак кај едната и другата категорија на граѓани, дека институциите сепак тие може да имаат довербак дека функционираат онака како што треба. Си има свој недостатоци ова решение. Значи, веќе и рековме, тоа беше дизајнирано, осмислено за решавање на тешка политичка криза. Кои се недостатоците на ова решение? Понатаму имаме партиски вработувања, врзаните подписи не функционира, Државната изборна комисија ни се прогласува за ненадлежна. Јас кој може мислам дека не сте во право кога викате дека врзаните подписи не функционираат. Врзаните подписи тоа функционираат онака како што се видовме спор еден по МВР. Па добро, меѓутоа се работи за еден спор кој што го решаваат, не ескалира таа состојба да имаат проблеми институциите во нивното функционирање. За другите министерства не слушаме дека има некакви проблеми и на крајот на денот. Вие како функционирате? Ова е согласно истата пракса како што било во 2016 година. Значи, воспоставивме едно просто правило како што било во 2016 година, така и сега. Апсолутно пристап до сите документи. Јас мислам дека немаме проблем со дополнителната заменичка министерка во функционирањето, има веројатно ситуации, но ги решаваме да не дозволуваме да тоа настане проблем. Добро, значи вие сте, можам да речам, задоволни од тоа како функционира. Да, но се согласувам дека треба да работиме кон градење на доверба на граѓаните кон институциите за да ова решение полека го укине. Спасиновски, гледаме дека партиите, значи, овој период на техничка влада и на предизборие успеваат да си го стават во своја партиска функција, нели? Но, од друга страна, па поради тоа изборната кампања нас не трае повеќе од 6 месеци, а реално институциите се блокирани затоа што не може да се преземат во ова предизборие некакви си конкретни проекти, туку само со тековни работи се занимаваат институциите. Веројатно институциите не се занимаваат само со тековни работи, меѓутоа отежнато е нивното функционирање од аспект на воведувањето на некои посложени механизми како резултат на
концептот на постојана пржинска влада. Во однос на партиските вработувања или вработувањата во целина во државната администрација, може полош термин употребив, сметам дека тука треба да докажеме на две работи. Прво, како резултат на зголеменото демократско искуство на државата, очекувано е дека овој концепт, што би рекле ние, нели на плен, кога победникот си го доделува правото да врши секакви измени, унапредувања, вработување така натаму подобрената на изборите, треба да биде се помалку присутен и на се помалку позиции, наспроти оној што велиме, нели, систем на заслуги кој што треба да опфати поголем дел од државната администрација. И се разбира тука може би имаме унапредувања, меѓутоа се уште постојат проблеми во оваа природа за кои што претпоставам дека треба одредена законодавна санкција. Меѓутоа сметам дека најдобриот индикатор во оваа смисла е карактерот на самите партии во нашата држава. Имено, доколку ги земеме бројките со кои што оперираат двете најголеми политички партии, значи ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, ќе видиме дека тие заедно велат дека имаат околу 200.000 членови. Тоа представува околу 10% од популацијата во Република Македонија. Постојањето на толку гломазни, масовни политички партии со толку многу членови упатува на заклучокот дека не причините за ангажирањето на луѓето во тие партии не се само од идеолошка мотивација, туку има некои други приземни причини, најчесто поврзани со напредок во кариерата, вработување и така натаму. И во оној момент кога бројот на членовите на партиите ќе се намалува, тогаш тоа можеме да го земеме како вистински индикатор од аспект на влијанието на партиите во однос на селекцијата на кадрите во државната администрација. Во однос на самата пржинска влада, само би рекол дека според мене ние успеавме со низиното постоење да намалиме определена политичка поларизираност, определени политички шокови и силна изразена политичка тензија во државата, меѓутоа, за жал, создадовме некои други, би рекол, проблеми, особено во однос на тензијата која што се создаде во општеството, а понатаму тензијата со која што се соочува државната администрација како резултат на промената на раководителите, оние луѓе кои што претходно им биле надредени. Сметам дека независно од тоа што ете постои некаква логика, непишано правило околу функционирањето на така наречениот концепт модел на врзани подписи, сепак факт е дека отежнато се носат одлуките, што верувам дека влијае врз остварувањето на вкупните функции на државата од една страна, и верувам дека во одредена смисла, иако тоа треба се измери, сигурно не влијае позитивно врз функционирањето, да речеме, на бизнисот во државата. Така, значи ги споменавте дека е тензична атмосферата, а главната цел на оваа техничка влада е всушност да обезбеди фер и демократски избори, една нели релаксирана атмосфера пред изборието. Со ваков амбиент ќе успееме ли да имаме фер и демократски избори? Па, ја верувам дека ние ја формиравме оваа пржинска влада за да обезбедиме фер и демократски избори, да се намали политичката поларизираност. Проблемите кои што се уват имаат друга природа и се поврзани со остварувањето на функциите на државата. Добре. Значи, сметам дека постои доволни институционални механизми. Недоверувата на опозицијата во минатото и сега е намалена со низиното вклучување во институциите на системот, и сето тоа се гаранции дека ќе имаме фер и демократски избори. Меѓутоа, ќе се согласам тука и со министерот, ова не треба да биде трајно решение. Треба да се воспостави мапа како наследните, еве, доколку постои можност, избори повеќе да нема овој тип на техничка привремена влада која што треба да ги организира изборите во државата. Так, значи две прашања уедно, дали ова ќе придонесе за фер и демократски избори и која е иднината на техничката влада? Во смисла, дали треба да се намали може периодот на незиното функционирање или има идеи да се стави, например, вистински технички премиер, технички експерт, а не да доаѓа тој од политичкото решение? Значи, во која насока размислува? Ба добро, како веќе реков, дека ние треба полека, веќе затоа што немаме проблеми толкави со функционирањето на системот демократијата, да го напуштаме ова решение. Всушност, претходните и председателски избори, и локални избори, и референдумот во сите извештаи на ОПС и ОДХР апсолутно не е нотирано некаков проблем голем со изборниот процес. Напротив, имавме многу добри извештаи. Така што дури без оваа техничка влада покажавме како држава дека можеме да организираме фери демократски избори без никаков проблем во нивното одржување. Во делот на и на самата влада, ние некако ја викаме техничка, но всушност и господинот Спасеновски го кажа тоа веќе, тоа не е така, таа ги има сите ингеренции и функционира како нормална влада, меѓутоа со еден друг состав. Значи, не се запрени процесите, сите, еве, ќе речеме, планови за дури јавни набавки, бизнисот, што вика, ќе застане бизнисот. И не е така, затоа што буџетот се извршува, плановите за јавни набавки
онака како што се предвидени се извршуваат, не може да се прават промени на плановите за јавни навки. Значи имаме рестрикции во начинот на кој што може да се прават измени, и тоа е добро, затоа што може да се прават некакви злоупотреби во смисла на злоупотреба на изборниот процес. Така што оваа влада ја викаме некако техничко, но таа е полно функционална, реално во еден друг состав. Да, пак решението е во градење на добробит на граѓаните во однос на институциите, и ако ние ја смениме нашата политичка култура на действување, каков сакате систем можеме да воведеме, тој ќе функционира и граѓаните ќе немаат проблем со него. Манчевски, Спасиновски, ви благодарам што бевте дел од Република. Почитувани гледачи, ја гледавте дебатата за тоа како функционира техничката влада и дали се размислува да се намали рокот на трајање на владата од 3 месеци или таа треба и понатаму да продолжи.